Почитувани, доказ за тоа дека ДПМНЕ не се грижи за народот, туку само за своето гласачко тело, е тоа што и оние минимални права кои законски им следуваат на студентите, ДПМНЕ спротивно на закон им ги ускратува. Имено, од студентите противзаконски се скратени околу 6,5 милиони евра. Повредата се однесува на Законот за субвенциониран студентски оброк, кој што самиот предвидува зголемување на износот согласно годишната инфлациска стапка пред донесување на буџетот за наредната година. Иако поминаа три годишни буџети, мизерниот износ за субвенциониран студентски оброк останува ист. Односно, три години властите на секој студент му скратиле 650 денари месечно, кои што законски му следувале. Ова е доказ дека во Македонија владее систем на геронтократија. Ориентацијата на ДПМНЕ кон нивното гласачко тело ги држат и пензионерите и студентите во заложништво на различен начин. ДПМНЕ не нуди апсолутно никаква стратегија за подобрување на студентскиот стандард и за задржување на младите во Македонија. Гледаме како студентите и младите се тотално заборавени, игнорирани од страна на власта, до степен да им се ускратуваат дури и законски пропишани права. Црвена младина е во процес на креирање на посоодветно и рационално решение за субвенционирање на студентскиот оброк, но до тогаш пратениците од Левица ќе поднесат итна измена на законот со цел оваа сума која останала противзаконски три години непроменета конечно да се покачи.